Нова недела, нови сочувања и нови теми за разговор. Добро дојдовте во новата епизода на Ишто. Темите за оваа епизода се: Бојан Христовски му фали уште една диплома, Мицковски неговите парички, што сака да каже авторот, Панче Тошковски, деца во униформи на УЧК, имитација на автоматско оружје во рака, обезбедувањето на Африм Гаши заврши во НДК. Да ја започнеме епизодата со новите економски мерки на владата, односно новогодишна кошничка. Се покачија цените веројатно во најава на оваа новогодишна кошничка. Дали тоа некој ќе го исконтролира и како ќе се контролира и дали тие трговци производители ќе се казнат? Значи, во состанок со стопанските комори, со дистрибутерите, производителите и трговците, ни утврдија дека ќе се намалат цените на 10% и повеќе. Ако има такво нешто, Државен пазарен инспекторат ќе биде на терен, ќе го разгледа. Ако има нешто нормално, дека ќе ги викнеме пак на состанок и ќе ги викнеме на состанок, ќе зборуваме со нив и ќе ги прашиме зошто е ова направено така. Мислам дека бисаре интересно прашање ово и добра е забелешка. Ако била една цена на еден производ 10 парички, па сега се качи на 12, па ја нама вратат назад на 10, во суштина ништо не направиле. Иако министерот делуваше малце збунето, добро е што Мицковски ја прифати критиката и го насочи што да прави во следните денови. А со какви последици ќе се сносат трговците што вештачки ги креваат цените? Дали изминативе 10 дена тие, пример, што покачиле цените на одредени производи, сега тие истите тие производи се во оваа мерка, дали тие може да бидат казнети? Не, тоа не можеме да го направиме, бидејќи цените ги диктира пазарот до сега. Ако да речеме еден производ чини 10 парички, чинел до пред 10 дена и сега вештачки се покачи на 12 парички и сега од 15 декември повторно се врати на 10 парички, тогаш ништо не сме направиле. Но ако се врати на 8 парички, тогаш веќе нешто сме направиле. Така, и затоа велиме, пазарниот инспекторат има свои алатки, има своја методологија, во овие 10 дена, колку што ни преостануваат, ќе ги констатира цените, ќе ги видиме какви беа цените од претходно, ние вршиме континуиран мониторинг и врз основа на тоа ќе носиме заклучоци, се разбира, ќе бидат опоменати. Значи не може да се казнат, ама сигурно ќе бидат жестоко опоменати. Ама народ да не се грижи. Цените од 10 парички, што се качиле на 12 парички, ќе бидат намалени на 8 парички. А тоа што народот има по 5-6 парички, не е тема на разговор. Кратко после инцидентите со газење, палење и кинење на македонското знаме, излезе снимка од приредба организирана во основното училиште 7 март. Да ја погледнеме заедно. Би сакал да кажам дека ова е некоја фотомонтажа, дека ова е некоја извитоперена шега создадена со вештачка интелигенција со намера да створи немир. Но за жал, ова е реалност. На денот на албанското знаме во основното училиште 7 март се организира приредба каде што настапуваат деца облечени во униформи со значки од УЧК и имитации на автоматски пушки во своите раце. Министерката за образование Весна Јаневска ова го кажа на темата. Звештот за надзорот во Челопек е готов, инспекторите утврдиле неправилности поради што одговорност ќе поднесе една од наставничките која била организатор на приредбата, секако за тоа ќе биде информиран и директорот и градоначалникот за да постапат по закон и во ова училиште и во уште неколку други училишта каде што имавме пријава за нерегуларности, ќе спроведеме обука за соживот, мултикултурализам, мултиетничност и за тоа ќе побараме поддршка и од ОПСЕ. Сакате да кажете дека утврдени се нерегуларности кај само една наставничка? Директорот не бил свесен што се случува и остатокот од кадрот не биле свесни. После ваков инцидент, директорот, наставничката и сите кои што биле инволвирани во организацијата треба да дадат оставка и да се забрани во иднина да работат во образовни институции. Ама не се грижете, децата ќе добијат обука за соживот, мултикултурализам и мултиетничност. Ова се разбира ќе биде одма после часовите по странски јазици каде што децата ќе учат јазик од серии и филмови. Ако сме на темата УЧК, да ја продолжиме епизодата со нова рубрика. Што сака да каже авторот? Првиот учесник во новата рубрика е министерот Панче Тошковски. Кога ќе се руши споменикот од УЧК во Радуша и тргне тенкот на македонската армија што го имат поставено како трофеј? Во однос на предметно прашање, предпоставувам дека станува збор за одреден објект кој што е изграден спротивно на одреден пропис. И предпоставувам дека треба се постапи во оваа ситуација
од страна на конкретна локална самоуправа во рамки на конкретно действие кое што би го презело, ако сакаме да имаме работење по закон. Доколку истиот не е изграден согласно законски одредби, а ретко кој споменик таков е изграден согласно законски одредби. Треба да ги проверите. Така да, што да ви кажам, во конкретната ситуација, доколку не постапи локалната самоуправа, надлежното министерство има право да одземе надлежност и да постапи во однос на конкретен случај. Кога би се сторило тоа и како би се сторило тоа, од аспект на надлежност на Министерство за внатрешни работи, не би можел да кажам. Што воопшто кажа министерот? Да упростиме. Дали има објект? Да. Дали има прекршок? Да. Дали треба да се сруши објектот? Да. Дали има некој храброст да постапи? Не. Дали има некој храброст барем да каже директно дека тоа треба да се случи? Не. Дали би постапиле поинаку? Се разбира, не. Да го погледнеме следниот исечок. Мислам, јасно се гледаше и се слушаше, тоест истрели од автомат. Дали за тоа имате некакви информации? Дали тоа лице е приведено во еден главен град 21 век? Се случува такво нешто? Дали беше постапено? Јас пукање не видов на снимката која што се споделува во јавноста, а при тоа е снимена во Македонија. А не верувам дека некој друг видел. Точно така, не видовме пукање, но искористивме друго сетило наречено слух. Ајде сите заедно да слушнеме. Е сега, што вели министерот за снимката? Значи, прво не се гледа оружје на таа снимка. Од анализа на оние кои што работат во рамки на предметниот кривично правен настан и од анализа на експерти, можем слободно да кажам дека на лице место не се најдени нигде чаори, место имаме тоа темелни истрага. Со сигурност не може да се потврди дека станува збор за огнено оружје, звук од кој што е констатиран на снимката. Прашање е дали тој звук не е изворно констатиран, или па станува збор за, како беше на времето тоа, сечено, лепено и монтирано. Оружје не видовме, чаори не најдовме, звукот не знаеме што е, така да може би е сечено и лепено монтажа. Да направиме логичка вежба, што е поверојатно. Пода, некој да снимил кратко видео од хаосот, каде што глуми дека се сецнува од некој звук. Потоа да отвори компјутер и да најде аудио снимка од автомат кој што одговара со акустичните квалитети на просторот. Потоа да го вметне со снимката и да го нивелира звукот за да соодветствува со остатокот од снимката и на крај да го објави на социјалните мрежи за да направи теорија на заговор. Под Б, да имало пукање, ама МВР неуспешно спрвал истрага и не го нашла тој што пукал со автоматско оружје. Оставаме вие да одлучите. Дорека го размислувате тоа, да видиме што сакал да каже авторот во следниот изводок. Министерството за внатрешни работи и покрај тоа што, пак ќе повторам, сме оставени на едно дередже каде што со петни жили секој еден полицаец, секој еден началник, секој еден командир, секој еден вработен во министерството со максимум надавање на енергија, сила, време и знаење од себе си. Министерството за внатрешни работи одговори максимално, професионално и соодветно, сразмерно на она кое што се случуваше како настан вечерта. Што сакам да кажам? Дали беше настанот најавен? Да беше. Дали бевме припремени? Да бевме. Дали можевме да реагираме и поинаку? Да можевме. Дали имаше потреба? Не, немаше. Зошто да го спречете сквернавењето на македонското знаме, пукањето со автоматски оружја и сите опасности по јавниот ред и мир, кои можете само да ги оставите, па после да ги бркате неуспешно? Дали МВР ќе влезе во Универзитетот Скопје за да провери како Бојан Христовски добил дипломат факултетот кој не бил акредитиран кога тој се запишал? Министерството за внатрешни работи ќе постапи соодветно за секој еден предмет за кој што има информации и има конкретни превземени действија во рамки на она која што му е работа. Фала ви на одговор. Вакви ексклузивни информации само вие давате министра. Бојан Христовски повторно стана тема на разговор по медиумите со нов скандал за друга диплома.
Тие 240 кредити се 4 годишни студии, тоа значи секоја година по 60 кредити. Во уверението стои вака, учебна година на запишување на студиите е 1 септември 2022 година. Датум на завршување на студиите 14 август 2023 година. Значи овој лик успеал да положи 4 години на економски факултет во неполни 11 месеци. 38 испити, сосед дипломскиот завршен труд, значи 40 скоро. Да сумираме, Апасијав ја спори дипломата на Христовски, бидејќи е невозможно истиот да положи 4 години факултет во една година. И дипломата на директорот на АНБ не е направена по стрикните прописи на Министерство за образование. Вака личи исправна диплома. А ова е дипломата на Бојан Христовски. Во оваа диплома која што ја има, веројатно само името и презимето одговараат. Значи има дури, јас ги броев, дури 7 суштествени повреди кои што дипломата ги нема, а правилникот ги бара. Тоа е, прво, нема основачна високообразовна институција, нема решение на Министерство за образование и наука со број и датум за акредитација, нема просечна оценка со која дипломирал конкретниот кандидат, нема академски стручен степен во меѓународен промет, односно назив на англиски, нема серијски број на дипломата, нема број и датум на главна книга и, бидејќи е фотокопија, јас не гледам два печата, освен, тоест универзитетски и факултетски, освен печатот кој што е овој воден жик кој што е на средината. Мицковски во одбрана на Христовски го кажа следното. Овај уверение за положени испити од прв циклус, издадено на 27.12.2022. Го имате ли тоа, господин Апасијав? Од истиот универзитет кој што го цитирате. Тоа е дека студентот Бојан Христовски конкретно за кој што зборите, роден таа и таа година, тој и тој ден, тој и тој месец, со матичен број тој и тој, се стекнал со 180 кредити. И истите овие предмети се препишани на уверението издадено една година потосна, односно на 14 август 2023, односно вкупно 39, не се 40, заклучно со дипломскиот труд. Авторот сака да каже дека Бојан Христовски предходно ги почнал своите студии, ги паузирал и во 2022 година ги проложил повторно, што наведоме добар одговор на прашањето, освен тоа што не спомна ништо за форматот на дипломата. Но тука настанува нов проблем. Да предпоставиме дека директорот на АНБ паузирал само една година, дипломирал во учебната 2022-2023 година и да се вратиме 5 учебни години наназад, тоа би било учебната 2018-2019 година, кога тој наводно би почнал со својот факултет. Зошто е ова проблем? Епа насоката финансии, банкарство и осигурување на која што дипломирал Христовски е акредитирана со решение на Агенцијата за квалитет во високото образование на 28.6.2021 година. Така да, тој според Мицковски се запишал на смерот цели 3 години пред да постои смерот, што не мора да објасниме дека е невозможно. Ниските стандарди во Македонија предизвикуваат проблеми на секој ниво. Толку му поради истите, обезбедувањето на Африм Гаши повторно се појави како тема во јавноста со трет скандал годинава. На снимката се гледа шефот на обезбедувањето на Гаши како вози над дозволената брзина и како со едната рака го управува возилото додека со другата се снима. Се разбира во кадрот се гледа и неговата автоматска пушка. Не беше на време санкционирана и некој месец подоцна завршија во индек тројца од обезбедувањето на Гаши. За среќа никој не е сериозно повреден. Директори со лажни дипломи, обезбедување во ендеци, споменици на УЧК, деца во униформи на УЧК, сквернавање на македонските симболи. Вакви несакани настани. Најверојатно ќе се случуваат и во иднина. Така е министре во правост.